Ракометниот Суперлига Шпорлет за новата сезона промовираше две нови засилувања. Станува збор за Мице Шилегов и Андреј Глигоров. Шилегов игра како десно крило, а со новиот клуб стави подпис од една година. Шилегов во Порлет доаѓа од Голден Арта. Предходно, поранешниот младински репрезентативец на Македонија ги бранеше боите на Металург и Охрид. Со Шилегов од Голден Арт пристигни 20-годишниот пивот Глигоров, кој важи за специјалиста во играта во одбрана. Двајцата ракометари се очекува да имаат значајна улога во дресот на Порлет за новата сезона во Суперлигата. Порлет под водство на шефот на стручниот штаб Александар Јови ги започна подготовките за новата сезона. На првиот тренинг беа присутни четирите засилувања: Стојчевик, Даскаловски, Шилегов и Глигоров. Предвидено е подготовките да се одвиваат во Скопје. Под водство на тренерот Јови и неговиот стручен штаб ќе се работи по два пати дневно, а предвидени се пријателски надпревер преку кои ќе се темпира формата за новата сезона. Новитет ќе биде тоа што тренерот на првиот тим Александар Јови ќе го превземе и раководењето на кадетската екипа која ќе се надпреварува и во кадетскиот и младинскиот шампионат во Македонија во следната сезона. Клубската легенда Илија Темелковски во иднина ќе извршува функцијата координатор на сите младински категории во младинската школа на Порлет, а тоа значи дека клубот мисли на иднината и гради стратегија за развој на клубот на долги патеки.